Остро реагирам на сите лажни обвинувања од страна на истражната емисија КОД, особено од братот на убиецот Ербен Бојку и внукот на другиот убиец Башким Бојку. Луѓе осудени со правосилна судска пресуда на по 20 години затворска казна за секој поединечно, за убиство и нанесување тешки телесни повреди на членови на нашето семејство на 13. декември 2015 година. И ден денес братот на Артан Бојку, иако е осуден, продолжува да биде во бегство и да шета низ Велешта, иако е достапен на органите на прогонот, меѓу тоа истите не преземаа действија за кои по закон се овластени. Претендентот за сведочење неколку пати ги има сменето неговите изјави во полициска станица Струга, зависно од инструкциите што ги има добиено, и ово е негов проблем. Со најголема морална, финансиска и кривична одговорност тврдам дека се што кажува лицето Артан Бојку е невистинито. Како прво сакам да ја информирам широката јавност дека јас имам дадено писмена изјава на полициските органи заедно со парафински отпечатоци, мобилниот телефонски број и ДНК со единствена цел да помогнам во решавање на делото и за апсење на сторителот на кривичното дело со цел расветлување на овој кривично правен настан и истрага. Јас не сум заминал да ја избегнам правдата, туку сум се вратил во моето работно место и живеалиште во Европа по завршувањето на годишниот одмор, за кој јас однапред со мојата изјава сум ги информирал надлежните. Ова покажува дека спомнатото лице кажува лаги. Во моментот на споменатиот случај јас сум бил дома и ова лесно е потврдено со сите докази што беа земени во моето родно место. Тој тврди дека пред неколку години сум работел во близина на нивните угостителски објекти и тука повторно измислува. Јас никогаш во ниту едно време не сум работел во Струга, а особено до нивните објекти. Не манипулирајте со конструкцијата на настанот со холивудски видеомонтажи, бидејќи надлежните органи ги имаат видеодоказите од објектот во близина, каде јасно се гледа дека тоа не сум јас. И крајно време е да се даде одговор зошто критичниот ден се исклучени камерите за снимање, односно видеонадзорот во објектот каде што се случил настанот. Да не случајно вие и вашите роднини, како и што се кажува во целата емисија на КОД, која заедно сте ја подготвиле, со децении сте тонеле во конфликти и тежок криминал. Спротивно, кај нас нема ниту прекрашок за погрешно паркирање. И на крај, за да заврши оваа приказна, еднаш и за секогаш, ова е прв и последен пат што реагирам. Моите адвокати веќе подготвиле тужби за лажно сведочење, клевета и вознемирување. Претензиите за поврзување на моето име со настанот е зло барање за ниско и црно пазарење за нивните кривични дела, сторени врз мојата фамилија. Добро вечер, Сокот. Цел живот во психијатриска болница. Лицата со ментални болести во државава нема друга опција. Не постои деинституционализација. Некои се заборавени од семејството, други реално не можат да живеат без лекарска помош. А во најголем број немаат ниту имот, ниту пари, бидејќи со упатувањето во психијатриска болница одземена им е и деловната способност. Котни с конкретни случаи и судбини, но и со одговор на лекарите, експертите, народниот правобранител и борците за човекови права, ја отвара оваа тема за стигматизираните и лицата кои се маргинална група за која, речиси, никој не се сеќава. Кога еднаш ке влезеш, веќе никогаш не излегуваш. Ова важи, речиси, за сите пациенти во психијатриските болници низ Македонија. Таква е судбината и на еден средовечен маш, кој од својата 19-та година е во Демирхисар. Лекарите утврдиле дека има неизлечива ментална болест, за која прима редовна терапија, но тој низ годините успеал да живее и работи во кругот на болницата. Понекогаш излегува доколку воопшто има некој да го повика или изнесе од болничкиот круг.
Елена Кулевска со години трупа на вратите на многу институции, со надеж дека ќе успее по 25 години живот во психијатриската болница Демир Хисар, незиниот роднина да се врати дома. Заминал на лечење кога имал само 19 години и никогаш не се вратил. Таа живее во Канада и зачудена е од фактот што во Македонија се уште нема деинституционализација на лицата со ментална болест. И уште тогаш се каже дека тој ќе биде тука и дека тука ќе остане доживотно. Завршил гимназија, се запишал на факултет, одлично му одела и математиката, но неговата ментална болест почнала да се појавува. Особено бил вознебирен по смртта на мајка си. Отидов прв пат да го видам, видно потресена, ден доктор беше, зашто сте толку потресен? За недела дена ќе се врати назад. Ништо нема детето, за недела дена, само што е малце во... вознемирено поради смртта можда на мајка. Па како викам недела, тој ќе остане за цел живот тука. Ма што збориш ти? Јас уште една што и доктор не го видов. Кога одев, тој или не беше тука, или беше заузет, или беше така. И детето 25 години живее во пол душевнова болница. Така и се случило. Од тогаш веќе 25 години е во психијатриската болница. Речи си секоја година го посетува и постојано го добива истиот одговор. Кога ќе појдам како е, добар е, оди на подобро, само тоа е тоа, оди на подобро, многу пати не може ни до докторите да дојдам, меѓутоа околу сестри тие оди на подобро, али се уште треба да остане. Кога е во Македонија, го зема на викенд, на одмор, патуваат за Охрид, а вели често пати тој сам патува со автобус. За да му помине времето во болницата и работно ангажиран. Според неа, тој со редовна терапија и помош би можел да живее и надвор од оваа установа. Решила да проговори во јавноста со надеж дека работите ќе се помрднат, па своите барања ги упатила и до Народниот правобранител и до Хелсиншкиот комитет. Тие се обиделе да дознаат каква е фактичката состојба на пациентот. Народната правобранителка Васка Барамовска лично отишла во Демир Хисарската болница. Ги контактирала и лекарите и социјалниот работник кој го води случајот, а разговарала и со пациентот. Отворила постапка за увид и го побарала неговото досие. Она што ни беше потврдено од страна на стручните лица во психијатриската болница е дека станува збор за пациент кој во повеќе наврати бил хоспитализиран во ова установа и се уште е таму, и дека со помош на терапијата која што ја применуваат и од здравствен аспект, меѓутоа и работната и друг вид на терапија која што се применува за овие пациенти, има подобрена здравствена состојба, што ни беше потик да поднесеме едно барање, согласно нивната стручно мислење, да укажат, да ја разгледаат неговата здравствена состојба од целосен аспект, за да може да утврдат дали согласно терапијата која што ја прима, може да има подобрена здравствена состојба, односно да се следи неговата здравствена состојба во друга установа, односно во домашни устави или во друга установа кај што може да биде сместена, меѓутоа тоа да не биде психијатриска установа, имајќи во предвид нели и самиот процес на деинституционализација, меѓутоа и самото право на лицето да биде, да функционира во една, би рекол, нормална средина, опкружен со помош и подршка од заедницата. Но лекарите одговориле исто како што одговараат веќе 25 години. Стручното мислење на лекарскиот колегиум на два наврата, доставен до Народниот правобранител, укажува дека, потврдува дека има подобрена здравствена состојба, меѓутоа дека со оглед на диагнозата и непроменливоста на истата, се препорачува негово на тамошно сместување, односно понатаму да остане во психијатриската болница. Хелсиншкиот комитет не можел да направи вистински увид, со оглед на тоа што не може велат оттаму да се направи вештачење за здравствената состојба на пациентите со надворешни експерти. Информациите кои што ги добивме од психијатриската болница упатуваат на тоа дека станува збор за таква психичка состојба која што наводно не може да биде третирана доколку биде надвор од институција. Е сега, за да можеме ние соодветно да ја констатираме фактичката состојба, бидејќи не сме експерти, треба да побараме вештачење, што не сме во можност да го сториме и од тука голем дел од овие постапки ни завршуваат неуспешно. Второто прашање што правобранителката Байрамовска го поставила во болницата е кој од семејството и како се грижи за овој пациент. Со влезот во психијатриската болница нему не само што му е променет животот и домот, туку му е одземена и деловната способност од страна на судот. Таткото е назначен за старател, а социјален работник ја контролира состојбата за грижата на старателот.
Кот не можеше да стапи во контакт со старателот, бидејќи податоците за неговиот идентитет не се достапни. Меѓуопштинскиот центар за социјална работа, кој како надлежен орган му има назначено старател на пациентот, во конкретниот случај одговори дека во континуитет ја следи состојбата, меѓу другото ги следи извештаите и што ги добива од јавната здравствена установа каде што е сместено лицето, меѓутоа и од страна на старателот кој што доставува извештај и согласно нивните надлежности и она што тие го имаат утврдено е дека старателот се грижи многу совесно, многу одговорно за лицето и во континуитет ја следат состојбата, укажувајќи на тоа дека доколку има услови за промена на старателот или обликот на згрижување, соодветно ќе бидат превземени мерки без да наведат конкретно дали во конкретниот случај тоа ќе го направат во скоро време или понатаму ќе продолжат да го следат овој случај. Елена упорно бара да се приспита неговата здравствена состојба и да му се врати од земената деловна способност. Зетов напишав едно писмо до Основен суд 2 да се приспита и да ми се врати. А ја 25 години од една врата во друга. Од една во друга. Не знам кај да ја барам правдата. Република Македонија е потписник на Конвенцијата за правата на лицата со попреченост, а токму таа конвенција дава и обврска лицата со попреченост да можат да живеат слободно, како и сите граѓани. Во ниту еден од случаите, конвенцијата не дозволува одземање на деловната способност и тоа целосно одземање на деловната способност. Во случајот станува збор за лице и она што ние го утврдивме при нашата посета, дека поголемиот број, да не речам најголемиот број од лицата сместени во психијатриската установа во Демир Хисар се со одземена деловна способност. Јас сметам дека таа група на граѓани е особено маргинализирана. Прво, бидејќи се наоѓаат во институција од затворен вид, значи немаат доволно контакт со јавноста, немаат можност да ги артикулираат своите барања, ниту да поднесат некаква поплака. Секој граѓанин треба да му се даде можност самостојно да одлучи за нешто што го засега него. Во овој случај тоа станува, се однесува и за пациентот за кој што ние разговараме, односно за лицето за кој што разговараме во целиот овој прилог, а исто така и за сите други лица кои што се сместени во психијатриската установа, со кои што ние разговаравме, кои што морам да кажам дека пројавија желба. Во нивниот разговор секогаш постои една надеж дека тие ќе се вратат во средината каде што нормално живеат, односно од каде што потекнуваат, но и да бидат вратени, доколку не им се врати деловната способност, многу е тешко некој друг да одлучува за нив. Со одземањето на деловната способност на тој човек, му е одземен имотот, парите, сметките, работата, домот. Со сето тоа располагаат старателите кои чисто се роднини од прво колено, но и подалечни. Се случува и да не се грижат за своите штетеници, на кој психијатриската болница често им е единствениот дом, а персоналот од неа единствените блиски. Се судруваме со случај каде што е очигледна волјата на семејството да се ослободи од лицето, сместувајќи го трајно во психијатриска установа. Значи, ние имаме неколку предмети во кои што е јасно дека самото семејство не сака да го прими назад пациентот на психијатриската болница, иако докторите се на мнение дека со редовна, соодветна терапија, тој може сосема да се реинтегрира во обштеството. Постои можност старателството да го превземе и друг роднина. Што се однесува до случајот кој што го споменавте, ние направивме неколку пати обиди да на некој начин се смени фактичката состојба од аспект на преземање на старателството. Ние ја упативме таа самата, ако сака, како близок роднина да побара да и се даде на неја за старателството. Меѓутоа тоа не се случи. Кулевска би понудила и таа да биде старател, но верува и дека незиниот роднина ќе може и сам да се грижи за себе доколку помине низ процес на ресоцијализација. Доколку тоа се случи, тој има наследство од мајка му и нема да остане на улица. Кога гледам ваму во Канада, како од инвалид, абе инвалид, па го шета, па му дава, ајде сега 5 долари да го платиш тоа нешто и тоа го зеде бам, по касиерката мава. Од тешки инвалиди права луѓе да ги вклопа во друштво,
А овие наши здрави луѓи инвалиди права, па не можам да замислам, зар е могуче ова наша Македонија да дојде до овај степен? Но ставот на докторите за сега е цврст. Пациентот е подобар, но неподготвен да излезе од болницата. Според борците за човекови права, контролата на овие пациенти и вештачењето на неговата здравствена состојба не можат да го прават само лекарите од болницата, туку и комисии на експерти од Министерството за здравство, но во нив да учествува и обдусман, па и Хелсиншкиот комитет. Дури тогаш ќе може да се добие реална слика за фактичката состојба на пациентот, велат тие. Треба да постои одреден инспекцијски надзор кога станува збор за овие психијатриски установи, односно да бидат посетувани и да биде преиспитувана на некој начин здравствената состојба на лицата кои што се сместени таму. И затоа ја спомнав исто така и легалноста од нивното задржување таму. Затоа што ја знам многу случаи каде што луѓе се сместени таму без за тоа да има законски основ. Многу е битно да постои надворешна комисија која што ќе цени во конкретен случај преку еден вид на вештачење на состојбата до кој степен е подобрена состојбата и може ли таквите лица, имајќи во предвид дека беа едно време хоспитализирани, да функционираат, како може да функционираат, затоа што секој може да функционира со помош и подршка. Ресоциализација може секому да му се случи, рехабилитација секому може да му се случи и во овој случај доколку му се даде правилниот пат, правилниот третман и лекарски од една страна, меѓутоа и помош од заедницата од друга страна, секако може да се успе. Елена Кулевска повторно доаѓа во Скопје. Не се откажува од битката за незиниот роднина. Тој да биде надвор од установата. Во телефонски разговор ни рече дека е подготвена и самата да поднесе барање за старателство. Верува дека еден ден болничката соба тој ќе ја замени со дом, а болеста нема да му биде пречка да живее и работи. Неговото излегување од местото каде поминал четврт век ќе значи шанса за нов живот. Има 81 година, а рече си половина век поминал во психијатриската болница во Демир Хисар. Во болницата има рече си 300 пациенти, а тој е најстариот. Дел заборавени од семејствата, дел се луѓе кои заглавиле во здравствениот систем, дел дури и смртта ги пречекува зад болничките решетки. Таму се лекуваат и најтешки криминалци, за кои судот одредил наместо затвор престој во психијатриска болница. Код влезе во Демирхисарската болница, персоналот малуброен, но тврди, се труди да им го разубави престојот на луѓето, на кои докторите и болничарите им станале како семејство. Таму беше Билјана Николовска. Живот поминат во болничка соба. Ова реченица звучи очајно, речи се исто како што и е судбината на десетици луѓе затворени во психијатриските болници, заборавени од своите, избегнувани и стигматизирани од општеството. Код се обиде да се увери какви се условите во кои живеат луѓето чиј разум попуштил, оние кои се предале во рацете на другата и оние кои се обидуваат да се излечат од алкохолизам. Уште поголем предизвик беше да се ѕирне во нивните животи, дали нивната иднина е безнадежна, дали оние кои сега им се семејство се грижат за нив, но и дали државата им овозможила некаква иднина. Секој може да функционира со помош и подршка. Ресоциализација може секому да му се случи, рехабилитација секому може да му се случи. Проблемот е мултисекторски. Значи мора да бидат вклучени владата, невладините организации, останатите министерства. Демир Хисар, или како што турците го нарекувале, железна тврдина. А токму така како железна тврдина функционира и психијатриската болница, која во ова мало градче во југозападна Македонија постои од 50-тите години на минатиот век. Во неа се влегува со најава и претрес. Така влегува и излегува персоналот, така влеговме и ние. Се наоѓа под 24-часовно приватно обезбедување, но и видеонадзор, за да се гарантира безбедноста на пациентите. А ги има многу, 292-ца, хоспитализирани, кои секој дневиот со години го поминуваат тука. Престојуваат пациенти од 69-та година, од 68-ма година. Значи, најстарите пациенти имаат 81 година. Тогаш, кога нема кој да ги сгрижи, ние посхумно се грижиме за нив. Ги погребуваме едноставно, ние, наша е обврската. Има затекнати од околните земји.
наша е врската тоа, да го спроведиме кога затаило семејството или затаил старателот. Овде престојуваат луѓе болни од полесни до најтешки психолошки заболувања, но и оние кои се лекуваат од алкохолизам и зависности. Овде своите казни ги одлежуваат и криминалци. Постојат два начини за влегување во психијатриска болница – доброволно и присилно. Првиот кога доктори ќе проценат дека е потребно лекување поради некое ментално заболување. Второто е кога судот, по мислење на доктори, ќе пресуди дека наместо затворска казна за еден осуденик е необходно задолжително лекување во психијатриска болница. Ова не е некоја установа во која што се затворени пациентите, не е установа затворска, тоа е психијатриска болница за лекување на психијатриски пациенти. Затоа се одговорни стручни тимови. Доколку стручниот тимот, сите тие лица смета дека пациентот се наоѓа во подобрена психичка состојба, во таков момент се преземаат мерки, како например тераписки викенди, лекување во центри за ментално здравје и дневни болници, во соработка со семејството. Ова не е затворно, ретко кој што влегол и излегол од тука. Некои со години не се посетени од семејствата, заборавени си од блиските и од државата, како да се осудени животот да го поминат хоспитализирани. Ова е една од постарите згради кои се наоѓаат во дворот на болницата. Порано било училиште, денеска е адаптирана за да заличи како така на болница. Кога влегувате таму, ве пречекуваат насмевки во кои се чита надеж за малку разговор и внимание. Меѓу влагата, стариот инвентар и монотонијата на бои, оваа табла ги открива новогодишните желби на Наталија Совка Зелије. Посакале од наполитанки и пакетчиња сокови, преку алишта, па се до песна, здравје и момче македонче. Сепак, она наш преса се издвојува, да биде среќна и да си оди од таму. Секаде она му каде што може да се ресоцијализира, јас верувам дека не постои пречка од страна на нашата институција и на нашите доктори, дека тоа нема да го спречат ако пациентот има каде да се врати во семејството. После долго лекување во болницата, како да не се способни доволно да ги прифати средината? Тие се стигматизирани, за да можат полесно да бидат прифатени од средината и полесно реинтегрирани. Треба да постои овој премин од хоспитала во екстра хоспитала со формирање на тие дневни центри. Народниот правобранител и Хелсинскиот комитет се двете организации кои со години ја следат состојбата, како во Демирхисарската, така и во останатите психијатриски болници. Пред 8 години, откако преку нивните извештаи го вклучи алармот за условите во кои живеат овие пациенти и под притисок на јавноста, државата како да се потруди барем малку да ги подобри условите. Но стратегијата за ресоцијализација на пациентите, па дури и враќање назад во општеството, застана во место. Многу е битно да постои волја. Државата точно е дека треба да креира и политики, да обезбеди финансиски средства, меѓутоа и во конкретните случаи кога станува збор за деинституционализација, очекуваме таа да биде многу повеќе од обична формална деинституционализација, да се создадат услови овие лица, грижата за нив да ја превземат стручни лица со помош и поддршка да можат да функционираат во општеството, да им се врати способноста во граници каде што е тоа дозволено. Нема потреба да бидат институционализирани крајно. Од тие причини во неколку наврати беше започнат процес на деинституционализација. Сега ние деновиве слушаме за Демир Капија и за другите домови, меѓутоа тоа се однесува и на психијатриските болници од типот на Бардовци, од типот на Демирхисар. Имено заложбите секаде во света, а и кај нас, се тие лица да ја примаат редовно терапијата, но да не бидат сместувани во институција, односно да живеат со своите семејства. Стојан Байрактаров е доктор кој со години работи со луѓе кои имаат проблеми со менталното здравје. Уште во 2002 година учествувал во создавањето на националната стратегија со која се планирало деинституционализација за лекувањето на овој тип пациенти. Но со промена на политиките се променили и приоритетите. Па реализирањето на стратегијата за ментално здравје била стопирана. Пациентите кои биле долго време во психијатриска болница, имаше се припрема прво известен период внатре во простори, во одделе кои беа со услови како домашни услови,
кото имаше преоден заштитен дом во скоп на центрите за ментално здравје и после, значи, живеа во свои домови, дали као групи на пациенти во еден дом или, значи, не беше само една куќа или дом, туку беа повеќе, најново во Скопје, меѓутоа и во други градови, и нивното целокупно функционирање беше поддржано од ново воспоставените центри за ментално здравје во заедницата. Светската здравствена организација константно укажува за потребата од ресоцијализација на луѓето кои со години поминуваат во психијатриски болници. Македонија во меѓувреме ја усвои Конвенцијата за правата на луѓето со попреченост, а државата, подпишувајќи ја и прифаќајќи ја, се обврза дека ќе се грижи за нивните права. Документ кој што упатува една јасна порака и дава една обврска на државата, на лицата со попреченост, вклучувајќи ги лицата со ментални пречки во развојот, да ги превземе сите мерки за соодветна помош и поддршка за да може да функционираат во заедницата, се со цел да се затварат оние гломазни установи каде што се сместуваат лицата, вклучувајќи ги и установите како што се психијатриските установи. Сега земјава е пред нов предизвик и усвои новата стратегија за ментално здравје со која хоспиталното лекување би било на минимум. Идејата е овие луѓе целосно да се социализираат во општеството, да работат и да бидат прифатени од околината. Значи, деинституционализација на психијатриските болници и клиники, односно враќање, повраток таму каде што се може пациентите да се вратат во општеството и во семејството, односно процес на инклузија. Но за ова е потребно да се надминат многу проблеми. Првиот е соработката со семејствата, а искуството покажало дека често таа може да биде и пресудна. Случај на пример интелектуалец кој се разболел од болност, имал работа, куќа, вереница, меѓутоа ради болеста, влегол, му се назначил старател од фамилијата, тој старател све му земал, па дури и пензијата, и не му носи ни за цигари, цигари му купуваат вработените во психијатриската болница, меѓутоа тој човек цел живот го помине барајќи да излезе надвор од болницата. И постојано се враќаше, бидејќи немаше никаде да спие, ништо да јаде, ништо да живее. Тој човек пред доста години е приказната, меѓутоа почина смрзна, бидејќи избега од болницата. Го баравме на секаде, меѓутоа, знаете како, цел живот си ја бараше слободата. Многу е трагично состојбата на оние лица кои што имаат проблеми со менталното здравје, а немаат никаква грижа и нега од близок роднина или семејство. Дури и нема кој да побара да бидат тие во одреден момент хоспитализирани. Јас мислам дека овде станува збор за системски пропуст. Државата не води доволно грижа за овие луѓе. Вториот проблем пред кој е исправена ресоцијализацијата на овие луѓе е прифаќањето од општеството. Во земјава, пресни се сеќавањата на неготинското село Тимјаник, чии што жители не сакаат да ги прифатат децата со посебни потреби, кои требаше да живеат во мал групен дом. Позитивни примери сепак постојат, надвор од земјава. Таков е оној во Трст во Италија, каде цел град ги прифатил болните, но и во Загреб во Хрватска. Таму психијатриската болница е сосем затворена, има по сите светски стандарди еден центар за ментално здравје на 100.000 жители и населението е многу едуцирано и дава огромна поддршка на лицата со ментални расстройства. Тоа можете го видите и на секој чекор, дури во кафана, ако да кажам, седне некој човек со поизразени расстройства или поизразни симптоми, веднаш го прифаќаат, му даваат поддршка. Живеат самостојно во стамбени единици со поддршка во центарот на градот, значи не живеат во станови и им се враќа деломната способност некогаш која што им била одземена. Укажа нешто што не зачуди, а тоа е дека ако се споредат со лица кои што се осудени на казна затвор, тие имаат поголема предност, мислам на осудените лица од нив, од причина што тие по издржување на казната излегуваат и нормално се вклучуваат во текот на животот, односно да функционираат во заедницата, додека тие по излегување од психијатриската болница, доколку не им се врати деловната способност и понатаму, па некогаш дури и до крајот на животот, остануваат зависни од други.
Во Демирхисарската болница и не е се така црно. Се пее, се слика, се чита, се вежба, но и плете. Се она што луѓето со ментално нарушено здравје би го правеле надвор, би ги покажали своите таленти ако добијат шанса. Сега тоа го прават тука, затворени. Тука доаѓаат и во со нашите активности се разбива и монотонијата на болничко лекување, значи се затргнат малце од болничките соби, од болничките простори. Има доста тука, доста активности, пробуваме да и нови активности да му ведуваме, прошетки, екскурзии, да не стане тука монотона работата, да е постојано во кабинети. Значи гледаме колку што може во рамките на нашите можности да го правиме тоа. И мислам дека му е еден омилен дел на пациентите престојат во тука во одделението за рехабилитација. Во скоро време планираме промоција на една книга поезија, тоа е дело на пациентка што се лекувала тука. Тоа ќе биде за скоро време. А со овие книги дела сакаме да ги промовираме, доста често се организираат изложби во други градови, да се види дека пациентите што се тука не се различни многу од не се разликуваат воопшто ствари од средината од кај што дошле. Луѓе на кои суровата реалност им го променила животот. Исфрлени на маргините, едноставно безкорисни, осудени на заборав. Ке дојде ли за нив крај на животот, поминат во болничка соба. Ваква е состојбата за лицата кои може да се рече дека имаат и полоши услови да стасаат до слободата и од затворениците. Некои цел живот бегаат за да бидат слободни. Ви благодарам што бевте со КОД. Се гледаме идната недела.